После долги години, конечно, наши цртани филмови. Па сега, за сега имаме 5 цртани филмови. Колку траат цртаните филмови? Овие што ги имаме изработено до сега се од 10 до 15 минути. Десанка Николовска живее во кукичка како од бајките и секој ден си пишува поезија. Еј, Европо, сестро мила, зошто тераш се на сила? Ти се знаеш и си траеш и се правиш како ништо да не знаеш. Тираш се по свое и не сакаш да признаеш македонецко е. Зевзекманија, сабота, 19 часот и 30 минути.